Мерките доколку се селективни и се наменети исклучиво за угостителската индустрија, дека треба да бидат нормално пропратени со соодветна финансиска или друга помош и подршка, која што ќе ни овозможи да, заради ограничувањата во нашите работи, можеме да екзистираме и преживееме во овој период. Значи, оно што сакам да кажам, не се спорни мерките. Ние дури самостојно во месец октомври, ако се сеќавате, изјавивме дека сме спремни да ги затвориме локалите не само на две недели, на месец дена. Доколку тоа го реши проблемот со COVID-19 и доколку тоа нас не овозможи после тоа нормално работење и генерирање на приходи од кои ќе може да екзистираме не само како угостители ние, туку ќе екзистираат и угостителските работници, затоа што сме сепак ние на некој си начин сервис на сите наши гости кои што доаѓаат и го посетуваат угостителските објекти. Не знаеме, немаме термин кога, дали би отпочнале некогаш со работа или не. Неколку пати реагиравме до владата и барање за останоки со протести, но владата остана глува на нашите, на било кое барање го дадовме до неа. Значи, нашите барања беа, не бараме ние сега, значи да не се сватиме погрешно, а не бараме се кога веќе се затвараат сите кафити, секаде тука и во светот. Значи, ние не бараме се. Ние бараме кога останатите угостителски објекти ќе продолжат работа, да ни дозволат ние со протоколи да отпочнеме некогаш со работа, полека да се враќаме нормално.